Отец Гаврил Галев денес во Штип ја имаше својата втора изложба на фотографии кои тој ги фотографирал додека престојувал на различни места од светот. Да, 74 фотографии се, најмногу се сликани од амбиенти од Австралија, меѓутоа има неколку и од Македонија. Со самиот наслов на изложбата „Во мир и тишина“, пораката е таа. Изложбата е од хуманитарен карактер, па секој кој сака може да купи фотографија, а средствата се наменети за лицата со попреченост. Да, ова е хуманитарна изложба и сликите ќе бидат на продажба. Си имаат своја одредена цена, има тука волонтери кои што ќе ги бележат оние кои што сакаат да си купат од сликите и сите ќе идат за помош на деца и возрасни со посебни потреби. Според посетителите, изложбата пренесува вистински мир и тишина. Супер, многу се убави. Немам зборови, прекрасно. Ова е чувство стварно од Бога. Многу се убави. Добро се, да. Убави се сликите, ми се допаѓаат и опишуваат некои видови на средина, како ние што ги имаме во Македонија. Инаку, првата изложба на отец Гаврил беше во Струмица, а следната изложба тој ја најави за во Скопје.